Животот е лавиринт од успеси и падови, тага и среќа. А емоциите кои не можат да се искажат се запишуваат на лист хартија, а секоја прилистана страница е спомен. Спомен кој го опишува пишаниот збор. Девојка која е емотивна и чувствителна внатрешно, а силна и цврста од надвор. Што крие незиното срце? Која е тајната на незините стихови? Ке ни открие мојата денешна гостинка Анастасија Петрова. Добро утро и добре дојде во емисијава Рано на утро. Ви благодарам, ви благодарам и на поканата. И би сакала во овој момент да ги поздравам сите гледачи на канал Плюс Телевизија и сите оние кои што ме следат. Да ги поздравам моите колеги, пријатели, моето семејство. Така, употребуваме еден голем поздрав до нив. Да. Кога за прв пат Анастасија го зеде пенкалото во рака за да почне да ги пишува своите стихови? Значи, првиот момент не би можела конкретно да го одредам, затоа што тоа е на многу рани години, негде така. Четврто, трето одделение, кога почнав да се интересирам за оние тогаш книги, кои што наставничките ни ги посочува, па најмногу сакав да пишувам за семејството, за оние мигови кои што ги поминував заедно со моите најблиски, со пријателите. И сето тоа ми даваше некоја инспирација, која што да, желба, која што се понатаму се надоградуваше и надоградуваше. Така, талентот за пишување од кого го наследи? Па, талентот за пишување од мојата мајка, така, која што е професор по македонски јазик. И таа уште од мали години знаеше да го негува тоа што е во мене, така, оној талент, и да ме поддржува секогаш, да ми влева една позитивна енергија, која што секогаш ја проточувам во моите стихови. Така. Постоеше ли некоја случка која те инспирираше за да започнеш да пишуваш? Некоја одредена случка, па тоа да беа сите мигови кои што тогаш во училиштето ни беа присутни, со моите пријатели пред се. Така. Оние први љубови. И сето тоа, значи, ми представуваше една внатрешна разнебитеност, така, која што на некој начин не проточувам во стиховите. Така. Колку е потребна мотивацијата за да се напише една книга? Мотивацијата е доста потребна, пред се и инспирацијата за самите песни. Морам да напоменам дека голема подршка ми дава моите драги професорки, наставнички, уште од мала годишна возраст. До четврто одделение наставничката Јагода Неткова, која што е поздравувам, потоа Вера Наумова, кој што ми беше професор по македонски јазик, до осмо одделение и после во средно Весна Ристова, така, која што ми беше и мој класен раководител и секогаш знаеше да ме насочи, да ми ги каже оние присутни конкурси кои што се во нашиот град и надвор од него и на кои што би можела да учествувам, да се надоградувам. Така. Вела дека вечерните часови се најубавото време за пишување. Дали е тоа вистина? Точно. Значи, тоа е една поголема инспирација. Да, поголема инспирација во вечерните мигови. Токму тоа е моментот кога се е тивко, никој не зборува, нема звуци, нема ништо. Така. Едноставно мислите ти доаѓаат. Сами. Ти доаѓаат, да, и мора да ги запишеш затоа што може да одлетат. Така. Колку од твоето творештво е автобиографско и дали има одредени ситуации кои тебе ти се случили? Па вака, во моето творештво, во првата книга, поточно, би сакала да напоменам дека има доста мигови кои што токму од мојот живот ги преточувам во стиховите.
Па така, например, имам стихови кои што се посветени на двете вробижални, кои што ги секоја беа пред нашата куќа, потоа за мојата мајка, за секојдневието, за тишината, за љубовта. Така. Кога веќе е спомена и твојата прва книга, е објавена во 2019 година под наслов «Стихот на моето срце». Да. Препоставам дека овде ги пишуваш и твоите солзи, насмевки. Што точно се зборува таму? Значи, таа книга, како што кажавте, е издадена во 2019 година, кога завршив 8 отделение. Значи, тоа се оние први стихови кои што... оние први стихови, самиот мој почеток е врежен токму во таа книга. Сите оние уште од најмала возраст, па се до 8 отделение. И, значи, на различен начин ги преточувам стиховите. И... Значи, за мојата најрана возраст... Така. Дали стиховите се главни виновници за она што не може да го дошепне твоето срце? Значи, она што во реалноста не можеме да го искажеме, секогаш го запишуваме и токму тоа е она што срцето, душата сака да го каже. Така. Преку стиховите и преку зборови. Така. Дали може да ја прочитаме нешто на гледачеве да слушнат? Еве нешто по твој избор. Еве, од ова, од првата стихозбирка. Така, од стиховите на моето срце. Од стихот на моето срце. Ќе прочитам моките на природата. Го слушам шумолот на ветрот, кој навлегол низ гранките на брезите. Ги гледам јасните сончеви зраци, кои се продираат низ небесното синило. Го вдишувам воздухот планински и се запрашувам, колку ли убава природата може да биде. Одам низ полјанките, ливадите, шумите, планините и чувствувам како незиното срце силно бие. Погледот ми го замрежуваат вишнатите борови, а зеленилото ми ја успокојуваат душата. Од некаде ги слушам песните на славечињата, ми ја разнежуваат душата. Среќна сум што ја гледам природата жива, што го слушам незиниот глас и го чувствувам незиното срце. Да, таа може и ќе ги надмине сите убавини, сите сили. Ја сакам природата и ќе ја сакам за секогаш. Одлично. Ете, ова беше една песна од првата стихозбирка. Наистина, прекрасно. Дали во стиховите се крие собственото јас? Она што ти го опишуваш. Рековме дека си насочена кон некои случаи кои што тебе ти се случиле. Дали постои некоја друга тајна? Тоа најчесто се... оние случаи кои што ми се случиле, меѓутоа и некои внатрешни чувства и инспирации кои што... Што не можеш да ги... Да. Секако и некои одредени мигови од каде што сме учествували на манифестациите. Значи, имало разни видови на активности. Каде што имавме, например, во Охрид, кога бев 7 отделение, имаше една тридневна манифестација, детски лирски треперења, каде што имаше учество на голем број на деца, на ученици, уште од разни градови од нашата земја. Значи, таму самата сплотеност со тие деца, самата истомисленост со нив, значи, сето тоа може да еден момент да дојде до одредена инспирација, до одреден миг, каде што
ќе се роди нова песна. И тогаш имавме активност, каде што покрај езерските води ги пишувавме стихови, кои што подоцна ги читавме. Така. Да, значи имаше присуство и на писатели од нашата земја, како и писатели од други земји, како што е Горијан Петревски, Киро Донев, Бистрица Меркуловска, и писатели од другите земји, како што е Србија и Босна и Херцеговина, кои што сите заедно се дружевме и сето тоа беше еден прекрасен миг за сите нас тогаш. Така, едно одлично искуство. Да. Живее ли изгрез сонцето е твоја втора поред книга, објавена во 2015 година. Промотор на книгата е Милена Ристова-Михайловска. Еве и поздрав, упатувам и до неа. Да, поздрав голем, до неа. Да ја објаснам на гледачите овде зашто станува збор. Стихот на моето срце, првата моја објава, додека пак Живее ли изгрез сонцето, е втората во 2015, веќе тогаш сум со поизградена мисла, поголем фонд на зборови, кој што секако ги црпам од читањето, кое што треба да е секојдневно, без разлика дали читаш некој роман, дали некој статус на Фейсбук, дали... од некоја статија. Значи, тоа надоградување треба да биде секојдневно и да го преточуваш во она, во пишувањето. Значи, во оваа втора објава зборувам за тишината, за немирот, за љубовта, потоа ги опишувам погледите. Најчесто потоа зборувам за Рацин. Имам песна која што е посветена на Рацин и е добитник на втора награда на Рациновите средби во Велес. И значи потоа исто така имам за природата песни. И сето оние секојдневни случувања кои што можат да ме инспирираат. Кој е поводот за Живее ли изгрез сонцето? Самиот наслов, значи кога ги дадов песните на разглед во комисијата за печатење на книгата, значи во дата песна по во Битола, се уште немав одредено некој наслов. Меѓутоа, со читање на песните, ми дојде еден интересен стих во една песна, каде што вели Живее ли изгрез сонцето. Така. И самиот тој стих, како да ги забележав сите песни пиени токму во тој стих, затоа што вели Живее ли изгрез сонцето. Значи, сите прашања, на сите одговори така на ова прашање би можеле да се најдат во сите овие песни кои што така. Кои што се... Кој е мотивот за оваа стихозбирка? Мотивот, значи голема мотивација пред се ми дава моите пријатели, моето семејство и секако професорката во средно, така, Весна Ристова, кој што ме поддржува и го гледа она во мене дека можам да продолжам со пишување и дека би можело да издадам и на книга во која така, што стиховите. Да. Имаш добиено и многу награди и признанија, да ги споменеме на гледачите. Значи, имам награди и признанија, добиено пред се од областта на литературата, од областта на литературата, како и од областта на ликовната уметност. Тоа најчесто се признанија од училиштата во нашиот град Штип, каде што по повод на патроните празници беа организирани литературни читања, каде што се збиравме од сите школи во нашиот град, основни. Потоа
од детски рацинови средби. Значи, детските рацинови средби се една прекрасна манифестација литературна за сите оние кои што тогаш пишуваат и творат, затоа што тогаш беше тродневна манифестација и се читаше песни посветени на Рацин, меѓутоа и песни кои што немаат од најразлични случувања. Значи, од рациновите средби имам три пати одено поред. Така. И тогаш бевме сместени кај други деца и дружбата беше голема. Потоа од ликовни работилници, потоа од наш свет, кој што беше списание, кој што тогаш секој недела го чековме. Точно така. Секој недела го чековме и со нестрпление ги разгледувавме страниците. И имаше тогаш една страна за таленти, која што, на која што имам учествувано. И имам добиено трето место за најталент во 2011 година, мислам. И тогаш во редакцијата бевме, заедно со останатите деца. После, исто така, различни есеи, посветени на природата, на загадувањето, секако тоа да се спречи. Така. На малиот битулски Монмартер во Битола, каде што имам учествувано со цртежи. Потоа на различни хуманитарни на хуманитарни изложби, кои што се организирани од Хрватската заедница Либертас. И тогаш средствата од сликите тогаш продадени беа донирани на дечиња на кои што им се потребни тие средства. Така. Им е потребна таа помош. Сега скорашни активности ни се во библиотеката, заедно со директорката Милена Ристова Михайловска, секако и поетесата Рената Пенчова, со која што заедно соработуваме и ги следиме сите оние настани кои што се сега во нашата градска библиотека Гоце Делчев. Ете сега исто така спремаме и антологија на Штипските поетеси заедно со неа и се надеваме дека до крајот на оваа година ќе излезе и антологијата на Штипските поетеси. Така. Која што, ете, ќе... И очекувате. Да, која очекувам. Честитки до сите твои награди и признанија и ти посакувам уште многу повеќе. Благодарам. А да ви прочитам уште еден стих на нашите гледачи. Од Искри Сонце. Од Живе или Искри Сонцето. Така. Ете, јас одбрав една исполнетост. Може. Се појави љубовта на прагот и наеднаш вдахна живот во секој дел од живеењето. Сите лисија добија свежо зелена боја. Сите цвекиња накалемено се вжарија. Светлината допираше до најдлабоката темнина, полека омекнувајќи ја. Корените допреа до јадрото на светот, формирајќи штит од најсовршеното постоење. Го видов животот пред себе. Се надаваше на убавините олицетворени во твојата душа. Се распукнува тој животворен извор. Воздухот го разбрануваа големите подвизи, придвижени кон таа луда среќа, бурна, созреана нотивка. Опиплива е таа убавина. Сетка е близкоста и забрзаните искри, кои просветлуваат. Пулсот се забрзува, а очите светат како звезди. Се променија тие очи, тој начин на поглед, начин на созревање, начин на расцветување. Благодарам. Преубава е човек да те слуша, на вистина.
Да најавиме и промоцијата на книгава. Каде и кога? Значи, веќе по трети пат ќе се одржи промоцијата на мојата втора збирка «Живели изгре сонцето». Ќе се одржи во Скопје, во Домот на културата Кочо Рацин на 28 февруари во 19 часот. Така. Да, ова е значи веќе трета поред. Првата беше во склоп на Штипско културно лето. И значи за првата ми помогна Симеон Гаврилов, кој што како што го вика Чичко Симе. Значи тој ми помогна околу сета таа реализација и организација на на промоцијата Живели изгре сонцето на првата, значи во склоп на Штипско културно лето. Пред неколку месеци, пред Нова година, имавме втора промоција, која што беше во Свети Николе. Во Свети Николе, исто така во Домот на културата, каде што имавме прекрасен дочек, како и читање на песни од збирката. Секако со голема поддршка од мојата промоторка, Милена Ристово-Михајловска, која што безизмерно ме поддржува и сум и многу благодарна. Значи, веќе во тек се подготовките за третата, па се надеваме дека добро се ќе заврши. Ќе се надеваме. А љубовта кон писателството, но сепак постои љубов кон ликовната уметност. Како успеваш да пронедеш време за овие две професии? Значи, времето се наоѓа доколку се сака. Значи, доколку сакаме да најдеме време, ќе најдеме за се. За оно што го сакаме, ќе достигнеме. Значи, имаме сега големи обврски на како студент на ликовната, на факултет за ликовната уметност во Скопје. Голема посветеност пара. И времето, значи поголем дел од времето го поминувам на факултет. Меѓутоа во вечерните часови, кога имам време за одмор, најчесто го користам и за читање. Така. Кое што секако е неразделен дел тоа од мене. Што најмногу сакаш да црташ на платно? Значи постојат различни мотиви кои што можат да се насликаат на едно платно. Најмногу немам нешто најконкретно, меѓутоа би ги издвоела портретите, како и мртвата природа, која што треба да е слика секој сликар, секој кој што е студент, потоа да заврши да... Потоа пейзажите исто така се интересни. Меѓутоа, современата уметност ни нуди едно широко подрачје, каде што материјалите се најразлични, може да се користи најразличен вид на материјал, освен бојата, која што знаеме, значи основна материја за еден сликар. Најразлични може да се користи фотографија, потоа исто така различни други материјали од секојдневниот живот, значи се тоа може да се вметне во една слика која што е всушност собственото јас на еден уметник и го изразува својот карактер, своите чувства. Значи, тоа е еден негов ракопис. Какви техники на цртање користиш? Значи, постојат различни техники, кои што денес се користат. Најчесто со боја. Значи, техниката со акрилни бои, моментално, најмногу. Меѓутоа, и со молив исто така работам, односно цртам.
Најчесто потоа и со акварелните бои. Постојат различни видови на техники, како и различни видови на подрачје во ликовната уметност, каде што освен сликарство постои графика, вајарство. Така. Каде што на различен начин се надоградуваме и учиме така. Од нашите професори, секако. Така. Колку време е потребно за изработка на некој уметничко дело? Времето може да варира врз основа на тоа колкаво е делото, колкаво е платното, хартијата. Така. Значи, може да биде и до неколку дена, неколку недели, месеци, врз основа на тоа до кој степен на детализација сакаш да навлезеш, кои карактеристики сакаш да ги метнеш. Значи, може да варира, тоа може да биде и доста долго. Доколку сакаш да биде по-успешно делото, секако треба повеќе време да се одвои, затоа што ќе биде по-успешно, по-добро изработено. И да. Како Анастасија се гледа во иднина? Која професија би ја избрала? Писателството или пак ликовен уметник? Значи, би сакала да бидам и ликовен уметник, меѓутоа и да пишувам, да не престанам и со двете. Така. И се надевам дека ќе ми се оствари тоа. Твоите идни планови? Значи, моите идни планови, би сакала да бидам ликовен уметник, да може и да предавам така. Во некое училиште. Ке видиме каде ќе не однесат патиштата понато. Ништо не се знае. Што им препорачуваш на нашите гледачи? Значи, им препорачувам да не се откажуваат од своите соништа и секојаш да се стремат кон оно што го сакаат, затоа што токму тоа е она во кое што оно кое што ќе ја воздигне нивната личност и ќе направи да се чувствуваат среќни. Така. Јас ти благодарам за одвоеното време и навистина беше чест што беше моја денешна гостинка. Ти посакувам многу успех, здравје, реализирање на сите твои планови и многу книги напишани од твое пенкало. Ви благодарам повторно и на поканата. Ти благодарам и тебе. Драги гледачи, се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и дека уживавте заедно со нас. А еве и упатувам еден совет до вас, како што каже и Анастасија, никогаш не се откажувајте од вашите соништа. Останете со нас, ќе уживаме сега со една музичка нумера и се враќаме повторно во нашето студио.